Штипската населба Левоци улично ќе се реконструира, најави денеска градоначалникот Иван Јорданов. Која е причината општината да го реализира овој проект? Досега во минатото не било инвестирано во реконструкција никогаш, затоа одлучивме да вложиме повеќе од половина милион евра за реконструкција на овие улици кои се останати за оваа година, а кога би ги сублимирал и инвестициите од претходната година, сигурно дека изнесува нешто околу 1 милион евра инвестиции за комплетно реконструкција на целата населба Леваци. Што предвидува проектот? Станува збор за проект за реконструкција комплетна на канализациона, водоводна мрежа, поставување на нови тротоарски површини и два асфалтни слоеви на овие улици, со што комплетно цела населба Леваци ќе биде реконструирана. Затоа денеска се стартува со реконструкција на следниве улици. Улиците Христијан Карпош, улица Рудо, Боро Милевски и улица Коле Неделковски. Планот и стратегијата на општината е Штип да се обнови и модернизира, потенцира Јорданов. Планот и стратегијата е да го обновиме Штип, да го модернизираме и да го збогатиме со нови содржини, со нова инфраструктура, за да буквално бидеме центар на Источна Македонија. Годинашнава градежна офанзива предвидува реконструкција и изградба на над 50 улици и тротоари во градот.